Ivane Pop Zlatanov. Роден сам во село Митрилова. Тресено, околја Меглинска. Доста Дашко Сарав. Лучков во село Плевна. Драно. Во село Ванденова. Чеган. Село Мисија. Егејскиот дел на Македонија. Околија Вербавче. Ришто Тарулевски, село Сарбегово, село Бабчо, село Варбење, Ленинско, Мисир Донески, село Роден во село Бабчо, село Егејска Македонија, односно Костурско, Ванов Ташко, село Трежленковски, Лабров, Ришто, село Дембени, околија Костурска, Егејска Македонија. Ние сме македонци. Ние сме чисти македонци. Чиста македонска крв, комитска. Ние сме крв македонска. Македонка. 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 Македонец. Јас сум македонец и православен. Македонка сум православна. Македонец и православен. Православна македонка. Јас сум македонка и христијанка. Се знае само македонска. Македонска и нема друга. Македонка лично права, чиста, не погрчена. Старите наши се чисти македонци. Нашто село беа, шо да ти кажам, чисто македонци се боре за още од старите, од Илинденско востание. Тие не учеа песните да ги пееме. За Илинденското востание, за македо од турците, македо од грците. Од Илинденското востание, вика. Па кога дојде Френко, викаше, па арапите кога дошле, ни раскажуваше, арапите со кого беа, не знам која војна беше таа, значи Прва светска војна и Втора светска војна и Балканската, сите ги доживеа. А баба ми родена е во едно село се вика Стара Кариотиса, тој во околјата на Еници Вардар. А тука она баш не зборуваше во тоа езеро за време на, не ли, турско, си криели тамо комитите. Сите прикази ми кажува, како се бореле со турците, имаше селото наше, чета формирана,
се викше чета на Колиман. Комитско село бяхме ние. Кај деда ми беше комита. Па деда ми расправаше за целото Илинденско повстание. За сите борби, за сите. Имам и документи, значи од него што се пишани. Кога беше Илинденско повстание, што остава тука само во Крушево, беше и во Невеска и у Клисура. Казваше баба ми, ако сакаше некој да биде комитин, требаше да донеси од турците или уше, или нешто друго за да го направи комитин. Инак не го прави комитин. Тие работи ми ги зваше баба ми. И баба велеше, кога дојде дедо ти рече, вика турчин за Илјачним. Помина, а Илјачка, го веле. Помина 2-3 дена, вели, кога пливна, вика, војска, вриеше, колеа праве. Мајка ми беше сирак затоа што ни кажуваше дека незиниот, значи дедо, незиниот татко, беше заклан од турците на Орање. За време на Турско, два дедовци име застрелено турците на това. Најголема организација, мислам, што беше во селото, тука погина и Кршакот. Капетан Коршекот, што кога се одели од Гоце Делчев со негова бригада за да пройди во Егејски дел на Македонија и тука е за него мама ни раскажуваше како го видое, како погина. За во дедо беше комита, значи помошник војвода на Печен, значи Колиман, песна чува по име. Овој дедо, кој бил и курир меѓу четите на Чакаларов и на Пандокљашев, затоа што како музичар во својата труба во еден од тие вакво ги носел овие писмата на овие на војводите и рецитирае песна за Лаз Поптреков. Лаз Поптреков беше војвода од нашето село и се беше член на штабот на Смилевскиот конгрес. Во нашите села често пати представувале Гоце Делчев и дори во мојата куќа, во куќата на моите дедовци, има спиено неколку пати Гоце Делчев од Дејки до понатаму кон позападните села, каде што живееле големите војводи од Илинденското востание, Васил Чакаларов, Лазар Поптрајков, Панде Кљашев. Тука македонските единици со војводите Поптрајков, Кљашев, Чакаларов извојувале голема битка. Меѓутоа загинали 13 овие четници и нивните гробови ги посетува секојаш на 31 мај, нормално стар стил. Мојот вујко, најголемиот брат на мајка ми, беше комита. И баба ми Вана е вика е комитка на мајка ми, мајка. И кога со Лазо Поптрајков, Гоце Делчев беше дојден во Костурско, во селата, беше и во куќата на баба ми. Татко му на мајка му вика, еј, Елено, вика, да знаеш, вика, кој што беа дереска тука, турците вика, под дрво и под каве ги барат. Нити ние ќе се видешме, вика, нити селото. А тоа после разбрал дека тоа е било Делчев со секретарот таму видел. Кога Гоце Делчев бил во Дамбени, престојувал и во нашиот дом. Мајка ми се викаше Ганзовска Петра. Петра Ганзовска, така, мајка ми беше ќерка на капетан Коста, што погина со Гоце Делчев. Мојот дедо Крсте Петков Месирков, ако се семе, тој е учесник не во од селото, тој како стипендиста, да речеме, од другите европски земји. Тој се занимавал со та, како да наречеме, културна дејност. Нашите во Америка дека имале здружение за горичани,
формирано 1907 година. Тоа било спомагателно здружение на загоричанци, што било формирано да си помагаат. Мегу тоа, тие поучени од предходните настани во селото, од колежот, од Илјденското востање, като што учествувале нашите во голема мера, тие нормално и за политиката изборувале и очекувале и се борале некој да се реши прашањето за македонците. Која беа собрани народ овака на имен ден тука, околу масата, а ние деца играме лево-десно, и ја викаат дека некогаш Македонија имало голем цар и цела Грција била под нивата на Азната. Азна е банката на Александар Македонски. Таа нива, јас Зевгарот го водев, а братот мој Плугот го реше. Значи, од колено на колено, таа нива на Мисиркови, еве, и јас се спомнам, оти, таа нива и јас сум ја орел, каде што ја орел и крсти Мисирков. Нашето село беше земјоделско село, а имаше и под вода, нивја берик имавме, но кај што имавме там нивја под вода. Имаше и воденици, и нивја. Садевме пшеница, ечмен, овес, имавме добиток. Имаше многу семејства, што имаме многу овци и кози. Сите си работае во село, си ставае жито, има големи амбари, жито, ченка. За цела година. Овци имае, крави имае, така, кози, по 200 кози имаше дедо ми, по 300-400 бочки, големи бочки, јајца за Велиден собира од кокошките. Побогати бе. Селото наше броеше прво, пред да почнат војните, околу 1230 души. И после се намали на 700 од војните, знаеш, избега во Бугарија, во Америка. За време војната татко ми беше мобилизиран и учествуваше во Првата светска војна. Беше на фронтот чак ранет во местото Едрине. Татко ми ако треба, значи беше како војник на грчката армија. Од 18 до 20 година и се бореше против турците, беше у Измир. Татко ми беше и со други мажи од селото, тие беа мобилизирани уште на фронтот во Мала Азија. И тие знае грчки, во грчката војска бе. Татко ми ранет беше таму. Македонци знаеш како, ко уште постои, тоа е моја мана може и на македонците, што се делеа на бугарско, на грцко. Македонци ема... И тогаш, дури и сега, ги викаат нашите, мислам, или ендопии, ендопии значи тукашни, и јазикот ендопиос, или вулгари. Памтам старите кои седнеа така да заборат, и ке речат, ние сме македонци. Ама ако кај некого припадниме, кај некоја држава, тога и по-близки ни е бугарскиот јазик. Кога за време војната овие врше мобилизација едно друго, и сега, например, како се вика, ще речеш Бориш. Бориш ти, бугарин ти, нели? Чотих, тоа се тоа правиат другите. Другот, како ти, Трајан, нели? Какво име то Трајан? Ти нови ги малтретира како дете, ќе гледав тие работи. Грците ги нарекува палјовулгари. Во превод значи стари бугари. Значи, они, некој друг им наметнал такво име. А не се чувствувале дека се бугари. Исклучува само се македонци. Старите не знаат грчки никако, никој. Баба ми најмногу не ги сакаше грчки, она не знаеше ни една грчка, тоа чисто македонци.
Майка ми не знаеше, нито татко ми не знае гръцки. Не, нямаше чист, не знае гръцки, ни баба ми, ни майка ми. И нашето село си вика Сарбего, тук бяха турци, нямаше ни гърци, ни бугари, ни сърби. Само турци и македонци, не знае, и до край майка ми и баба ми не знае гръцки. Значи чисто македонски. Па никога не збореле туги некој друг јазик грчки. Тој е бил чисто тој свој македонски јазик, иако не школован, зачуван со векови од таа поделба. Не беа школован и немаше школи, не? У тие време, значи, тој е коренот што не се губи никогаш. Немаше македонски школи, немаше, иако нема, иако не беа дојдени грци вамо, ма, поделбата се напре своја, добија тој дел грците, што викат песи и бугари и други. Али својот јазик се остава со самиот говор од тоа време на постојањето на Македонија. Како што зборува тие до 30-та година, таму беше тој Винзелош, беше слободно. Нели века лјуди нема ни лични карти, ни ништо. Ама кога овај стана диктатурата на Метексата, тога што и забрани. На поле следи жените. Дали зборуваат македонски, дали. А тие не знае. Па после се организира школа грчка и жени од 80 години, 70 години така учија грчки јазик и мама така го знаеш. И си имале договорено девочињата од низиното мало до црквата да зборуваат од училишто до црквата да зборуваат на грчки, а од црквата до дом во низиното мало кој ќе влегуваат да зборуваат македонски. И така правиле, меѓутоа едно од девочините ја кажала мајка на учителот, кажал дека мајка ми зборува македонски, а бидејќи мајка ми била сестра на поп, незиниот постар брат бил свештеник. И другиот ден учителот ја грамна за косите и ја удри неколку пати главата, ја удри од таблата и мајка ми добила потрес на мозокот. Мајка ми беше сирачка. Моја заклаја мајка му и сестра му, кој граде од Костур, ја натркаја на едно трапче и заклаја неколку души. А мајка ми беше со други дечиња узади и му рекоја, Софе, бегај! Бил малтатиран брат ми. Тој беше на комунистичката партија и го малтатира премногу. Дури му ставије Борина, знаеш што е Борина? Та му ставије и гол пушве топла и ладна вода во кожени. Брат ме многу тарна тоа. Тоа е многу малтатиран. На времето на диктатурата на Метексата беше тоа. Никој при неја нема Сао едно пиле шарено, шарено. Секое семејство си имаше свој. Богородица, Свет Никола, Свети Наум. Ние имаме Митровден. Другите имаме Света Петка, имаме и манастир Света Петка. Велиден, Божик, Нова година, сите тие имен денови на свеки еден имаме добри обичаи. Великден, па мај, па после август месец, нели Богородица тие, сите празници ги славе. Великден, Божик, Свети Никола, Свети Атанас, кој што си има имен ден, кој што си има, тоа све се славело. Ние верски празник во селото празниме Ѓурѓов ден. Црковниот празник ни беше ден Свети Ѓорѓија. Па Илинден, секој си има слава, Свети Никола и така. Богородица, Свети Враќина, Свети Атанас, Свети Архангел, значи. Митроден, Свети Арангел, Свети Никола. Обично Свети Никола, Свети Герман, Свети Атанас, тие. Митроден славеме, Богородица ни беше наш празник.
Светия Арангел, Богородица, защото имаме църква Богородица. Тие двете празници бяха како официални на селото. Божи ги велик ден, Процка, Василица, сите тие празници ги славевме и тамо, и тука, со палени на огнови и така на тому. Не пасеше разлика. Свети Никола беше у селото и црквата така беше. Црквата е изградена 1806 година. На дедо ми брат умре во Америка и прати парите да се направи црквиче кој се влегвало вон бел селото наше. И го направи и црквичето го писа Атанас. Имаме еден манастир од 10 век, многу популарен во околината, Свети Врачи и Кузмен и Дамијан. Имаше црквички, Свети Атанас, Свети Никола, малечки манастирчини, овакви кои што одевме, водичка имаше на Ридо горе, црквичката беше, водичка имаше и одевме, фрлевме парички, ке се замиеме и така. Имаше Сливенски манастир. Тој манастир беше многу далеку од страната на нашата река, од другата страна. И на тој манастир и многу патање носе и нам. Имаше 4 цркви. При секој валес од сите страни и една колема. Сити Танас, како вели Троица, Свети Илија, многу цркви имам околу закуселото, многу цркви. Најголем панагиримше на Богородица. Там събере од цело околја Воденска. Оти та беше акрополна за време да дојат туриците. Особено во нашиот крај се славеа имендените. Петроден, например, моето име и на дедо ми. Благовестие. Свети Пантелимон го славим, пошто татко ми, тоа се собира па дома и на сред село се праве големи прослави, например, сестката слава, Свети Спас. И Свети Атанас, тоа се славеше, тоа беше чудо, како ќе се, посебно в неделите, не постои недела фамилија да не се дотера, да не оди црква, тоа не постои. Ми се собермавме дома, кој си слави дома, дома си праз си слави. Кој е, шо вика, тако е ова, во црква, Велик ден во црква се одеше и мало и големо, ке се облечат, ке не облечат, ке не дотерат и родителите, ке не земат и ке не однесат во црква, така. Децата одевме од школа о недела, кој ќе почне црквата, наредени од школа, према нели прво-второ одделение, и не носе од црква, ќе не нареде према попот и он ќе пее, ќе одржува часови. Во тие верски празници народот, младината се собираше во центарот на селото, се свиреше, си игра, ора и така натаму. Младите девојки, излево имаше едно гумно у село, у средина село и ќе се облече селски многу бави кошули имае со вез и многу го славеја тој празник Богородец. Георгиевен ден, овивне на ореите люльки прави од шлюпките на црници. Дебели са люлјоние младите и слуштицат по двајца и на люли пеа песните девојките за кој како и што и така тие верските празни и славине се на манастири име 4-3 манастири една црква. Се таму овивне, значи, на манастирите Коля, Бравци, на другото, Јаганца, Прасина, така да се имавме панагири. А на Јурјов ден кога беше, одевме ние девојките, па се тюргавме. Парво на Суво, да. А после на Најштегумна, на ова, на Крушите. И песни, кој е таа што се Јурја, Јурје ле, ој, така натам, кој е тој што е пули. На Божик, да речеме, зимно време беше, надвор не се играше. Ние дека три дена Божик на Срцео, Велик ден, убав ден. Кој Велик ден, кој ќе дојде и тие го празнува Велик ден. Кој ќе се ватиме на орото, само македонски се пееше. Све се славеше, Богородица, Свети Никола, Ѓурѓев ден, дразни
празници со пести и ора на македонски чисто. Немаше грци. Много весело беше. На Свети Никола, баба знам дека славеше, оти посен, славеше со риба, ама со кроми подпечена, како правеше, не знам, и фасул Свети Николски. Требаше да прават пити, овеа погачици, сладки, така баклави, многу баби праве, и ќе нареде надвор во авлијата во црквата, и тука му беше празникот. В свещено лице имаше македонец, али преповедата се вршише на грчки јазик. Тие на македонски избореа и проповедта ја држат на македонски. Литургијата тогаш порано до тие се изведувало нормално, старословенски се изведува, ако бил дедо ми. После више ова грчката православна служба више тоа го презема. Јас памтам како дете Свети Климен и Свети Наум, овие имаше една икона ставена над и таа е трната. Имаше една стара црква, ја вика Света Богородица, голема црква, али изгледа дека грците ја запалија, па они изградија нова друга црква. И ние зимавме јагне таму, празнувавме Илинден секогаш. Со знамето и не знае грците, го кријавме. Иначе ако знаете, не покосе. Еднас на еден велик ден отиде овој кметот и побара дека жените на велик ден да можат да запеат македонска песна. И таа песна се пееше велик, два орли се бие горе на небето, едно е велик ден, друго е велик ден. И жените ја пеа, и добре еден од полицајците кој не знаеше дека не е дозволено, почнал далеку до ваѓа и почнал да пука. И тога се раз... Во уста вода носеше со крилца сенка држеше Нашето село беше се македонци, пошто имаше едно 7 души по турчини, бара помош од бегот по турчини, тие напуштат после Балканските војни, мислам, тука негде 24-та година, и ни донесуват 7 души, 7 фамилии од Малазија, Маджири. По селото нашо навистина дојдоа грци, ама тие од Тракија беа по-културни и беа добри луѓе. Значи, ние не имахме, за разлика од другите села, има многу кавди меѓу нив. Околу 25 семејства од маджирите се населени во куќи на наши кои пребегале во Бугарија, во Канада, во Америка. Сите вкрсе да македонски јаслам, ако дојде диктатура, да речем, ја наме таксова да ќе ја спомену, 36-та и порано, и сменија топоними и минијата на луѓето, така да добиваме ние на место Поповски Пападополос, на место Трајко Евстратиос. Не прекрстија, ние во школа кој се запишавме, веќе не ги сменија минијата, јас бев Домника Пискацис, црковните власти не заведува по грчки овој име и презиме. Таму се викав, мислам, во крстеничето. Јас имам едно оригинално крстениче од црквата. Таму сум запишан како Петрос Нанос. Значи, нашите презимене се грци погрчени. До доаѓањето на бугарите во Егејска Македонија, морафе да збројаме грчки.
и со нив комуницирафме на грчки овака. Наравно, колку можеш овака, пола грчки, пола наши. Во селото ние се го користевме точно само македонскиот јазик. Ништо повеќе. Во селото, значи, зборувавме исклучиво македонски, бидејќи и мајка ми и баба ми не знае грчки воопшто. Едино мажите, значи, кога оде на пазар, беа принудени да зборуваат грчки, тие малко го познаваа грчки јазик. Селото наше само македонци беа. Се зборуваме слободно, никој не чиниш, ама последно време по војната фатидане е... Ние поголемки беаме, сакаш да речи татко ми пазите, да не ве слушнат, да не ве. Не ни веле родителите дека подслушват под прозорите, да се пазиме, да не зборуваме, ама деца како деца, ние па своето си го вршевме. Дома го користат, мама. Со да гледаме да не слушаат, а ти слушаат под прозорците. Дома доваѓа полицајците и по ова слушаат, по пенџерите слушаат како се збори. Имаше таква група луѓе грци кои беа дојдени грци, не од нашите македонци, кои одеа навечер под пенџерињата и прислушкуваа на кој јазик се говори дома. Одеа по куќите, по дворо и шетат да не збориме македонски. Ако тој чуе македонски, ќе те удрат. Тогаш, значи, имало грчки, кои што викаме предавници, кои што не дозволуваа да се зборува ни македонски јазик, слушале, значи, под прозорите и светлото чиме автоматските казнуваат. Дома зборувавме македонски, нормално, плашајќи се да не не слушнат други, да не не слушне полицијата, бидејќи полицијата доаѓала под прозорите да слушаш како зборуваме, тоа гледавме од снегото, трагите. Секој вечер ќе доаѓа ноќе под прозорите да слушат. И кажува и доаѓаше жандармерија, нема зено, значи околу 3 прасина жандармерите и околу 4-5 златници, лири енглески. Затоа што зборуваме македонски. Па тоа е ве, ако те слушаа дека утврдеа или веле многу пата ниски кучишки или ке помине од карчик на двор на уличето и слуша разговара. И ако не слушаш што разговара, ме слушаа дека ке речи зашто го збориш тој јазик. И ако може и на грчки сме збореле, да речеме, нарочи да го праја зашто го збориш тој јазик. И ако му речи па на грчки збора, ој, не ја ве служат. На слава македонци зборат. Мини си, казна, значи. Праќа на суд, плаќаше некоја казна. Имаше таки многу случаи. Немаше македонски јазик. Не се дозволуваше да се зборува. Ако те слушне да кажеш, имаше шпиони во село, да те слушнат на магарето, да му кажеш уш, одма ќе те јавија и ќе дојде дома, шо ќе најде. Кози, овци, ки со пиштолу, пампум, поголемите, кокошки, петлики наполнеа вреќата и си бега за еден збор што ќе кажеше македонски. Ако ојде дедо Ванчо Прешленков на пазар, јас го имам кажано и друг пат тоа. И му вика на магарето уш, уш. И тие му вика, шо му викаш на магарето? Како да му викам на магарето, вика, не знае. Грчки. Не знае друг јазик, како ќе му реча. 500 драхми го казне, зошто уш му вика на магарето. Една торба селска, како што може да биде, и тука книгите од школото. И си доаѓам дома, имаме куќа по-ниска, така со полукатнели, и од прозорот, торбата ја фрлам со зборовите, мајко, земи ја торбата. А полицајот слушна дека јас на македонски кажав, дојде, зема податоци од мајка ми, поднесе пријава 500 драхми. А тоа значи 500 драхми беше целата плата на татко ми кој работеше во Светагора како работник. И мораме да платиме 500 драхми само заради еден збор. Мајко земја торбата, нели?
Ели 300 дракми, ели пола кило реценус. Не настави да зборвам ние. Македонски език не го разбирам. Дори беше така остро, око одеше мајка ми во пазар, на пенна рупча, треба да оде са неја јас. За да му кажу што сакаш, око... или кажуваш со парсто тоа сакам, и одма ја земје, ако збориш македонски, ја заторвје, или му тарѓе ќотек. Јас, пошто бе многу близка со дедо ми, стално со него одев на пазар. И еден ден дојде Хорфилака, што го вика тие полицајецот, и го изгази сирењето со чизмите. И дедо вика, зашто тоа го правиш? Тие вика, со тоа живат. Па кој си ти? Тој вика, Митре. Средното. И тогаш он го вади камшикот и дедо носише бели панталони, како го памтам, со ушкур и многу бела убава кошула, беше висок, со плави очи, убав човек, многу го сакев ептен и треба да кажем и како погина он. И кога го виду, почна да му тече крв на грбот, кошулата цела стана со крв, тогаш јас се тури и го кснав позади, да ме простите, глутеус, позади гзот. Си седеше дедо ми на порта и кога пројде грчкиот Корофилак, ние викаме полицаец, дедо ми ко културен човек го поздрави, добро утро, сине. И он дојде со еден камшик, почне да го тепа и му вика Калимера, гајдоре, гајдоре, магаре, Калимера, варваре, Калимера, легете. Значи, како ме поздравуваш ти мене на некој јазик што не смеш? И дедо ми едва ми избега од камшикот. И се собравме дома и татко ми го чекавме за вечер и кога дојде потиштен дедо ми Петре, ја тоа, тука бев негде на 6 годишна, 5 годишна возраст и вика, што е татко? Вика, еве камшикот по грбот мој, тоа за едно добро утро, овие кучиња и татко ми тогаш рече, нека и ми е јасно, сите дојден ќе загиниме, ама ние грци нема да бидиме. Еден полицаец, жандар, побарал од баба ми вода да се напие, а таа му одговори по-македонски, бидејќи и не знаела грчки. И тоа ја истепал, тоа го знам пред моји очи кој се случи тоа. Беше полицијата во селото и не можам да зборвам. Сакате пауза тоа време? Не, го зборвам тоа. Сестра ми беше у затвора, времена беше. Сакате малко да се случи? Не. Беше времена и јас. Ме пушти татко ми, додам да видам, беше затворена во полицијата. Оди види, вика, ти си малечкина, има ништо што да ти прават. Јас се наведив на прозорот да гледам. Дојде еден полицаец грчки со камшико кој ме удри. Три месеци ми течеше гној по раната што бев. Зашо гледа по сестра? Ке дојде Аноке, ке не открија и го бара татко ми. Само еднаш се сеќам што се погоди, татко ми беше дома вечерта. Ама они док тропаја и чукаја, грците, да отворат, мајка ми го во горниот дел спиевме. Мајка ми го пикна во оджекот татко ми и брго зема рошки и ја подпали, го подпали оджекот, за да немат можност да го да побарат тамо да го најдат. И татко ми тоа време беше во оджекот кога они влегоја, кога не открија, и го бареа каде е, викаа Палјо Вулгарес. Старо Бугари, така ни викаа. Грците не викаа Палјо Вулгари. Ја памтам на час, кој ќе одев на школа, прво што беше кој химна, ќе ја каже химната грчка и кречи кој е најголем душман на Грција и Вулгарија. 36-та година,
која дојде метаксас на влада, на власт, тој ги натера сите деца што беа пред од школска возраст и погрез да носат специјални како на како што беше бугарската организација Браник, таму беше ЕОН. Дома се зборихме македонски со родителите, а во со децата и во школата грчки. Ние зборевме грчки само во скољето. Излегување на двор македонски. И учелите, и тоа најшо беше на вакво, учителите сите што идеа кај нас. Тие се учеа македонски. Дома македонски, надвор кога ако се наведаме со грчинка со грчки, на школата кога така, кога така. Ние само во училници да зборевме грчки. Што моравме со учителката, учејќи не она да збориме грчки. Ден по ден ние почевме да ни кажува по нешто грчки. Ние кои си излезевме дома, од дома ние дома и во дворот, училишниот, ние си зборевме македонски меѓу себе, затоа што не го знаевме грчкиот јазик. Во основното училиште и научи тога А, И, Б, В, грчка азбука, ние не знаеме, ние си зборевме македонски. Не знаеме грчки да збореме. Учевме се на грчки, грчки јазик, историја, географија и математика. Од 6 години. Ни педагогија беше, не забавеше, туку беше да го учиме јазико грчки. Пошто ние не знаевме грчки. И учевме рака, како се вика, парас. Нос, лице, уши. Од сите 34 деца, машкото одделение, само едно се погрчи, овој Васиме. И он стане со работник на учителот, Бичос. Беше дојдена од Керкира една учителка со мајка му, се викаше Катина. И му викат на таа Катина, таму кај шо ке одиш, таму кај шо ке одиш, луѓето луѓе јадат. Учител ми беше Бицус, капитан на Метаксата, диктатор Метакса. Така да беше агресивен против македонците. Не сакше да слуша ните едно збор слабо македонско во школото. Штом ки почне да шопкаме така на меѓу нас децата на македонски, овој Василј му раскажуваше, значи, ко дошеше. И он ноише прчки, дренкови. Од моите ръце и нозе скашени са 10 прчки и броји дури, значи. Кога си оди дома, татко ми се нажалуваше. Бија фускице, значи, на дујање лесно. Шесто одделение, туа не тепа раците по вака мавае, по вие пасти. Ако презборам нешто да сгрешам македонски, стапчето по раката ке ми удри, 5 стапа, 5 стапчиња, шири раката, танк, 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 ке ми удри, 3-4 пати, 5 пати. Колку ке ми одреди казна, толку. Ако случка нешто погрешам македонски да речам, и стапчето играш. Учителот, што го викаме каламбукар или по-грчки, во една прилика, кога јас и мојот другар излегуваме од школа и се качиме на една слива, собираме сливи и се зборуваме по-бабчорски, македонски, а тој пак си одеше за куќата кај што живееше, и кога слушна дека зборуваме македонски, катева катови, ка слезите брзо одека. Значи, ке ми зборувате, значи, бугарски, не вика македонски, бугарски. Додека слези мене, он скинал една копри од коренот кај сливата. Бугари ни вика дека не сака да кажа што сме македонци. И назад ни е. А јас многу одлична бев од сите ученици. Дори дигај рука, дигај, не бре, брате, не ме клават и не ме испитуват. И една се налути стана и му чукам на масата на учител.
И зашо реку не ме скорничеше, вегли гори, не знае. Ништо реку, му клаваш 10, мене ми клаваш 4. И он ме удри, ме клаја у нкјошо, деца машки, у нкјошо и долу песок, боси да газиме. И плачев ја, и ко не пушча на одмор, отиде едно дете, а викна мајка ми и татко ми, дојда се скара со учител. Зашо вика не о, викниш да испиташ, ко знае девојчето, бугарка е. И така, не сака грците. Его име Елинас, и оди од дете на дете, вика, его име Елинас, его име Елинас. И после во хор ние сите викаме. Ја на 5 годишна или 4 годишна возраст го памтам тоа. И ние викаме во хор, его име Елинас, его име Елинас. Тука почна перењето на мозок и асимилацијата. Да не прекрстат и да не го одземат нашата национална, мислам припадно, што од дедо, предедо, предедо, уназад за 1000 години ние сме македонци. Нашите места беа, шо ти кажа, болни за Македонија. Отишо не гњаве да не збориме македонски. И баби ги носеме за рака на школу. За време на Метаксасовата диктатура требаше и, и возрастните да одат. И мајка ми, баба ми, сите тие старите дедовци оде. И во клубата кај што седев, ја седе и тие. Добра, ма доваѓа корфилаци, што и викаме, ние полицајци. Да. И тие доваѓа, ние немавме струја, електрија, со фенер, или со свеќе, или со ламба. Да. Доваѓа. И полицајците по нив. Ајде, бабо, ајде. Не сум запишен на грчки јазик и не сум гучел, бидејќи моите родители не ни дозволуваа да учиме грчки јазик. Го започнав во Дамбени, мојето образование. Први на грчки јазик. Не те оставя да играш, не те оставя да пееш, не те оставя школа, не те оставя тоа. Не беше добро положение. Нивната политика не беше агресивна во остварување на асимилацијата. Нивната политика беше на миролјубив со убедување дека грешка е тоа што мислиме ние дека сме македонци. И сега они не извлекуваат од таа заблуда. И вика, само не вика, страмото е да го зборите, значи овој варварскиот јазик. Ей море, пиле, шаре, Грција направи мобилизација 38-9 година, генерална мобилизација за војна со Италија. Италија навлезе 39 година во Албанија и она се спремаше да нападне и Грција. Метаксас, тој на 4. јул 36 година е прогласи диктатура, фашистска диктатура. Е сега 40-та година требаше на албанскиот фронт да зашиталја тога Мусолини, не ле превзема Италија. И сега грчката војска требаше да ја нападне Италија. И тога што до 21 година дете што беше, се ги мобилизира. Почна мобилизација, ми го зеја татко. С цело сите и собраа мајшто од 18 години до 50 години сите беа мобилизирани.
и коинта сите не изеа. Значи, ние бевме на трета линија од фронтот. Во случај на италијанци да пробијат првата линија, втората беше негде кај Вич, а трета линија беше кај нас. Обшта мобилизација, генерална мобилизација, мшко-женско свестана. Од 20 години, 18 години нагоре, сите беа во униформа. Кој спратен горе, кој тука. Полето беше полно со чатор, со чадори. Сите копа работеа, правеа бункери околу селото, евентално ако падне првата линија, втората тука да ги задржат италијанците. Така да вриеше, војната отпочна. Почва 40-та година таа војна. Траеше 8 месеци. Кога објави италијанците војна, зато велам познато ми. Селото Сабајле одеше на орани и копање, да се ора, да се копање. Имавме ние тројца слико и браќа на татко ми. Сабајле трна со джегваро воле, оде мајка ми, со мене дете поголемо, со снами, на орани. Почна гранатите, гјулинјата, топовски, шо вели мене. Од границата Иван Планина до нас се гледа тај лето има снег. Границата и почна авиони, италијански поред границата. И почна топова. Го бомбардираја селото. И тогаш дадоја сигнал, биеше камбаната и имаше една река, лево, една десно беше, големата десно беше. Сите фамилии тргнаја да пройдат големата река и да пройдат во малата река. Оттаму беа изворите за вода. И тогаш излегоа авиони, како сега памтам, како јајце гледавме, и не видоа. Максимум за едно 10 метра, ако беше по-десно, цело село ќе беше. Ама сите бомби му падна на ред, му падна на ливадите. Гледаше цело поле, само проврнати камиони, со тркавата кај горе. Гледаше луѓе, бегае, војската бегаше. Кога се повлекуваше грчката војска, оставила многу оружје по патиштата, по ова, то што да ви кажа. И ние тога парке рече да земаме оружје, ние собиравме и криевме оружје. Целото оружје грците го фрлеа по тоа и нашите старци го крие оружјето. Зашто го криете? Не знаеш велика ќе били. Многу војници што поминаа преку Бабчор оставија многу број, голем број на оружје, го фрла наставно и со што можеа да одат тоа, важно оружјето го остава и Бабчорци собира, ја собира тие такви оставени пушки и митролези. 40-та година, 41-та. Војста грчка беше во селото. Кога нападнаа германците, секој војник сакаше да се оттараса од униформата да си оде дома, да не го заробат, па да го кладат у логор. Само туповите изедоа, тешкото оружје, пушките и други се оставија у копите таму. Ние како деца со свините, само пушки начини. Јас седум собрав само, едно метролесе, три касони, тие шержи оружјето, значи, и донесе у племената искрив. И 40-та година, значи, стана војната во Грција со Албанија. Траеше 6 месеци. Откако заврши војната, значи, Грција капитулира. Дојде тука германци, италијани, бугари, све тоа. И стана голем хаос. Нели? Имаше плячки без власти и така натаму. Тука веќе нашите маджери, што беа, тие веќе отпочна да дигат многу глава. Тие командува, праве што праве. И нашите македонци веќе беа многу пасивни. Татко ми дојде од Америка, направиме голема куќа, имаме големо богатство, направено, татко ми донесе пари. И сега дојдува на нашата куќа офицери да седе. И на влевае, излевае, кај војската, команданти, не едно друго. Полицијата ни нареди тие села, нашто Орово, Граждано, Трново и Ниници, да се преселиме во внатрешноста на Преспа.
Зато и паметвам дете. Подхитно сами, немој Гале, како ќе си одиш и како ќе одиш. Тие што си беа мажи дома, постарите, другите служија во војска, во армијата грцка, во редовната војска служија. Брат ми и други таки ше беа. Тие што си имаа мажите дома, уште на вечета, и ископа ровови во подрумот долу, си ги скрија лиштате покрија. Моите, се сеќавам, ко дете плачев. Затворија ја овие постелини, аурот, велиме, со воловите, со свините, кокошки затворија, запрежната кола, три внучи дја име фија се од брат ми на колата, а ја са терам колата, запрежната, едно вреќе брашно од куќата и бегаме за преспа. Све оставивме, како раз имаше многу. Тоа ни беше нам трета окупација, една грчка, една италијанска и една германска сега. А не само германска, туку имавме и бугарска. Е, така, беа дојдени тога од Бугарија, ова Калчев, Димчев, да го организират нашиот народ комитаджи. Италијанците беа во Костур, а бугарите беа во Лери. Кај нас не беше италијанец, не дојде. Нити албанец до Лерин беа тие, долу не стопнаја. Нашиот крај, нашето село фактички било под италијанска окупациона зона и точно на непосредно на 2 км од нашето село била граница меѓу италијанската окупациона зона и германската окупациона зона. На нашата страна беше италијанската војска. 3 месеци цела италијанци го обиколија нашето село, беше обиколено. Не оставија човек да излезе надвор. Многу лошо. И секој ова, на големиот рид, ние од каши се гледаше се и тие пазеа. И се што беше ова кон, мска, јагне, кокошка, ова, се изеда. Се изеда. Одја и по куките. Само кокошки бара и јајца. И ке му даде и знае нашите, која ќе дојде италијаните една жујда, и со кошници полни јајца, зиме, ке изјемат јајците. Селото наше беше на граница, нели? Ко дојдоа италијанци, која веќе почна са бајле раното да фрлат топови, почнае куќи да горат сетова. И ние станаме од селото, избегаме, отидовме подалеко од нашите село. Отидовме и тога и влегоја талијанци во селото. Пушти амбарите жито све да јаде коните, да не оставе ништо во селото. И продужија по Грција после. На лакаја, како сега, има ставено моја слика и доваја и талијанци секој ден по 2-3 пата претрес по куќите. И како е видоја, и бела сирорина, а ние шо правено, ние младите, се во шајаци, и во црни овие бевме завиткани да одиме за ово, да не не познават што бевме млади. Заштија бара е бела синорина. И со талијанци зборевме, не прашуваја по талијански. Синорина, коме стато? Како сте? Бене ние. По нешто наукохме од ние. И ке праиме му овец. И ти кажам, не оставија јагне, кокошка и ова што не сторија. И ги фатија сите деца, имаше шпиони од другите села, ги фатија децата, се што беше машко го собре, во големото школа го собре. Еден кутри го отепае после Пацовски винче се викаше, тој кутри имаше пушкометр лесни и го фрли во бунарот. И тоа го каже, и после го пушти од бунар да го изразе. И на крај го земе 6 души нив, ги стрели и Коло Караже, еден на мајка, ги зема ја ги имат во кардица, ги стреля 6 души. Како е видоја, и бела сирорина, а ние шо правено, ние младите, се во шајарни овие да. Бевме завиткани, да одиме за ово, да не не познават да, шо бевме млади. Заштија бара е бела да. Сирорина и во цр... И со талијанци зборевме, не прашуваја по... Сирорина. И синиорина, коме стато? Како? По нешто наукохме од нивте, бене ние, не му обет. И ке правим. Тука го поделија народот, да на една страна и на другата страна.
така една организација беше охрана од страна на бугарската страна, кој се работуваат и тогаш 43-та година. Така и луѓето се опри. Е, сега едните на другите, меѓу селаните се... Вака една омраза имаше, зашто ти си тамо, зашто ти си овде, во таа организација. Ова што дојдоја, Калчев и Димчев, овие што дојдоја, тие почеа да го организират населението, некој се излага, дојди во моето село, еден даже што имаше за Дамбенка, што беше женет, Лука Дамјанов, Ристана Лјочкова зема, таа организирана, ние му направиме голема свадба, домна, ама тој отиде со бугарите. И тој беше во Рупишта. Ама бугарите, шпионството на сите му треба, ама шпионот на никој. И кога снипе и него и другите ги стреля на граница. Немаше грчко-македонско, тогава повеќето движеје комитеджите. Байколе, байкузе, бай не знам како. Калчев дојде, односно ги викна бабчорци, за да им даде оружје за одбрана, тоа маца и подоцна беше, но во секој случај бабчорци се одбранија, вика, ако ни дадете пушки ние и да го браниме селото, значи фактички ќе бидеме уништени, изгорени од бандитите, нели, тогаш ги вика бандити која почна партизаните, и памтам дека луѓето што беа од Бабчор кај Калчев, успеа да го убедат да не земеме ние, значи и да немаме контрачета и така натаму. Тој имаше по име еден Калчев се викаше, тој организатор Костурецко таму, и мобилитираше луѓето, му даваше оружје. Од нашо село само 20-30 ти ја дава, ќе му дада апченка, овие бугарите, маски му дава, нели, за да бидат со нив, нели, немаше други на оружени и така натаму. А таму многу мака видеа луѓето во тие краишта, во тие баш наши македонци кои беа пробугарски овај расположени. И јас отидам, вика, шо барате? Вика, тука има шумкари. Како шумкари тука? Тука сме ние, наша куќа. Па отвори. Не пари и сакја на тие бугари, тични и сакјав. Нека ме прости Господ, што вика лафо, ама не се, многу лоши беа. И фатија беа со багнетите од заден и терат на сред село и носат и однесеа на гокшета куќа, на балконот и кладеа и там и стрелаа со автоматот и паднаа доле, кога ја трчна, отидав да ја видам што ја работа, беа така стапе крст и едниот беше отделно така крапилено. Кога дојде тие бугарите во селото и тој е фати таа многу баба жена беше и ја фати да е гушка и тога сино скокна и вика што правиш рече како не ти е страмота нели ти разбира македонски бугарите беа заедно со таа војска и со грчката и со на германската и тога што го сврти кондакот и го удри тука и ма скрши долната вилица. И така, детето до дене старе, стар жив е, нема само еден, со цевка се храни до денес. Жив е уште 90 години. Комитаджиите нито еден грк не апшија. А македонец со мустаќи, ако виде, едниот мустак ќе му го исече, другиот не. А нито еден грк не пострада. Од бугарите нито еден грк не пострада. Кај нас беа италијанците, немаше германци кај нас. После дојдоа германците. После капитулацијата 43-та година, италијанците, тоа дојдоа германците после. Не правеа многу джуб тоа италијанците, повеќе германците. И не излегоме да и чекаме германци, што не сакаме грците. И не срекни шо дојдоа германци. Му фрлавме цвеќа, работи. А са байли избега грците у селото, имаме грци војска, избега. А германци кој дојдоја, им јадено јакјутек.
Во Втората светска војна, нели беа поделени, нашата страна беше под Италија. И после тоа стапи герман, овај италијаните се повлекоа, дојдоа и германци. И германците дојдоа по некоја провокација, значи издадена работата. Знае дека има две чети во селото партизани. Германците понимаеше, че не, ама шпионите беа многу опасни. Ти и фатваи, и заторваи, и тепаи, не се знае човек кој дека ви казва, цела фамилија заклае. Таму ме патија мене германци. Ме прашуват, не знам ништо, шо ми велат ништо. И ме удри со кондакот со пушката да работа. И ја падна. И албанецот ме зема, ме фати. Вика, но, сеньорина Бене, не е тепајте, добра е девојката. И ми вика, он сја по-германски ми кажва, каде, партизан, партизан. Викам, не, кравата не ни дојде, му, му. Викам, па крава нема, ме не ми дојде дома. Германците на шпионажа не верува. Некој ако му речи тоа прави, не верува. Они на лице месо ако видат. Дојдоа еднаш и на еден му најдоа динамит. Тој во планината си праше кумор. Ама му го најдоа динамит и го стрелаа во друго село. Кога по една акција на партизаните, дошли германците во селото, предводени од контрчетници. И тогаш не собра сите пред училиштето, пред новото училиште, бидејќи две имавме. Да, и пред нас ги бесеа, тие партизани што ги имале фатено. Германците и бугарите со камшици го бијат народот, го туркат во дворот на школот. Рекоје сите на сколјето, сколјето наше беше од новите сколиња на еден рид и тоа. И саброја таму сите башка жени, башка мъжи, до некоја два партизани, едниот беше ранет, другиот не, од Рупиша беше тој што не беше ранет, ги обесија пред нас, едниот на камбаната што клепае за школото, а другиот на завежбање што беше, како се вика тоа, не знам. Значи справа завежбање, таму ги обесија. И ги наредија они, четворицата, и стрелачка дружина на едно 10 метра, 4 напред војници со пушките вперени на нив и 4 од позади. И наш децата, мајките и татковците не туркат за да не гледаме, нели, потреси за дете. И ако го видов дека мене ме туркат и ми ги затварат очите да не гледам, ја избегав и клекнав меѓу носите на народот да видам што се случува, што е ова што се случува. И ги видов тие стрелачката дружина, командантот што требаше да даде знак за пукање. Тоа таа слика мене не ми бледе до ден денес, 73 години имам. И гледам татко ми таму, убав како ангел, како што го гледате, Војко Миланов уште поубав, и тие двојца, и овие вперени пушките, и он крена рака да даде знак за пукање. И целиот настој од пискачеви од Бејкови се струполи, падна на земја и селаните вриштат. А паравојни формации имаше, а тие беа, како да ви кажам, сојузници со германците. Сојузници, тие се вика паукчи, во превод, не можам да ви кажам што значи паукчи. Тие правиа најголем зулум. И од ним ние сме истерани. Грците ни ги запалија селата. И бевме принудени да бегаме. Многу се доселија овие маджирите на наше место. На нив царот, грчката влада, им направи куќи, им даде имања, им даде нашите ниви. И сега они за време на војната
А они вршија терор на македонското население. Па тие средноќ во еден сатот дојдоа, вака му рекоа на татко Христо, стани оди си, додека не си одиш. Кој ќе ти ги гледа децата? Сака да го ликвидират. Гркобани. Тие беа околу 30 души са, што стало ни смета, не предава, не чинува. Моето село беа притерани некаде 12-13 семејства. Од тие 13 семејства, двајца беа однесени овој во овча кожа од тепање. До смртни степани. Ги фатија таму, некои, ги касапе доставно речно, сечи нозе, сечи раце, сечи оче, води, вади очи, ваму, таму, и тие луѓе ја 20 ги дашле, после недела, дена, две недели. И грци се делше, едни беа за демократија, едни беа за царот. И со тоа да сите не прифаќаа да бидат партизани или да ото постаја, него си седеа во градовите. Само селяните беа така наклонети повеќе за демократија. Мајки, тоа се јави организација, тоа е комунистичката партија на Грција, нели? Тие. И тие се организира и почна тие организации формира и партизански единици. Зато после се формира нов 43-та начин и сите македонци испаднаат да се борат. Прво беше СНОВ, после беше НОВ. Слово Македонски народен ослободителен фронт. Дедо ми беше во селскиот одбор, во тоа е така. Татко ми беше член. А 43-та е на учителка од Трупишта, таа ме организира во комунистичката партија на Грција и тога ми предложи да излезам во партизан. И јас излезам во партизан. Ние петте брајки сите останаваме во селото партизани. И спие кај нас дома, мама пита му правише, па и крие во избата доле. И тие сека жувеот и сите цело востање да се дивниме, да ослободиме Македонија. За Македонија немаше друг збор. Друг збор немаше. Се формира АФЖ, женската организација. Така организира за да може да соберат плячки, да пушат, да плетат чорапи на партизаните. Значи. На првата окружна конференција на комунистичката партија, таа се одржа во Сничани. Ја како секретарка илегално бев по курештата. И организирав илегално жените. И ми маја покането. И јас и Ристо Јанкуловски, еден од Апоскеп, бевме делегати на таа конференција. И мене за прв пат ми званија во председателство. Ја прв пат таму зборував македонски. И сите ми рукоплеска. Ко дојде да речеме ова одредот на Гоче, тие со песни влегоја во Дамбени. И напред одеше Евдокија Фотева Вера, најсилно пееш, а и убаво пееш. Да, и влегоја во селото, вака, парадирајки, а јас бев толку воодушевен. Одевме по селата, пеевме македонски песни, во нашето село македонска крвава свадба се играше. Во Дамбени се беше представена една од најважните представи македонски крво, македонска свадба. Е игра 45-та година, е игра дамбенци. Тука море секо недела да имаше свадба. Борби. Напаѓа партизаните возовите, ки плачка овие германците, да, германците. Камионите што ќе вара, исто така, значи, му и горевне. Значи, правивне и самботажи, и ваму, мини поставувавне тоа време и многу. Една битка беше, де доме 5 метра едно со германците.
Ама на Спаса, ние се фалиме на реката и тие не можеме найде там. И оттепаме два германци. Толкова помня како денес. Каде да се ранеше, от селото наше го носе и ги носахме в Албания. И колко отепани имаме, колко умрени. Една колко собата. Изкопано, дупка кај гробищата. И ноќе ние шо работахме в болница. Да не биде селяните да не знаят. Као курир одев и на Каракамен, и на Каймачева. Беше Павлята Раковчето, беше доста познат. Јас често бев кај нив у таа македонска, овај македонски батальон. Се напаѓаше Мухарем хам. Имаше една еден теснец острово Владо воден, а тука беше Каймакчалан и Каракамен. На тој теснец врвеше пругата Солон Лерин Битола, тука врвеше исто џадето, патот, главниот пат. И тука стално возовите беа нападнати. Партизаните стално тука воде. Често доваѓа и некои единици од тука, од Вардарска Македонија, доваѓаат, а видат некој зорт, они преминува кај Пајак, кај Мачлан, така на тие места. Евреите, кога беа депортирани, проваѓа кроз нашето село, кој бара корка леп да им се дава, дава скапоценности, само да им се даде. Паметам, имавме една природна чешма, много вода течеше, а покрај бразата имаше една трева, много гадно мирисаше, и изгладнати евреите, таа целата трева се симна, мислам, по едни колички така возија, за да ја јадат. Еден ден, вика, другари, сите надвор во строј. Што се случува сега? Надвор, вика, нешто изненадување има. Излеговме надвор од касарната, гледаме маси во пи, огромни, големи, многу маси. На масите све и свашто имаше. Слуткиши, маткиши, ја не знам све што имаше. И едно десетина души, мъж, жени, некои дечи, ние ги гледаме тук усреди. Што е сега работата? Се построевме сите, застанахме мирно, мирно и почна да зборат овие. Да ни се захвалуват на партизаните, на нас сите, ние сме вика евреи, благодарение на вас што ние колку толку останавме живи. Другите наши брајка сите се испратени вика во логорите, сите се уништени вика, не знаеме кој што е кали како. Тие беа евреи, доста еден говор да плаче тој беш. Е сега секој колку сака, колку може и што сака нека јаде. Глес, овај Глес овај по име бил командант, односно капетан на овај армијата, на овај Енглеска армија. Повеќе од месец дена, а и со него заедно, откако не ни обучи со тие сите, значи, експлозивни средства од мини, оне, динамит, разни експлозни работи, едно друго све, и заедно учествувахме во диверзии, рушени мостови, железници, пруги, бункери на германците, а германците беа окопени и така натаму. Чрез четврта начин, пилотот од Англија, Джек, го собрија германците авионот на Пајет и тој го донесе во нашата куќа. Тука ногата беше рането ногата. Го дочекаме, го отпремениме, го испратиме на Лерин, на отпор на Игословенските. Така и си отиде кој. И цел народ беше за Елас.
немаше човек, дали бе гърци, дали бе македонци, сите беме за Елас. За ослободението, за ЕМ, за тоа сите беме. Много редко да најде човек, што не беше тоа. Меѓутоа англичаните и нашето ръководство, комунистичката партия гръчка тогава, не беше чиста. Тия е уше с англичаните нямаме чисти тоа. Е така. Подпиша на Варки за договорот и Гърция подпадна под английска под английска зона. И тие направиа све што да не можат да дојдат на власт. И го до некој царот без да гласа народот. Така да почна разделување на населото. Не учествува цело село во организацијата на например, Елас, зборим се за Еласто. Така да они саделя. Ако и за да браниме гръчката, на гръчката такво, при фајки, ако сне за македонство, не са, вие българи сте, значи. Ако беше способен македонец, не му даве чин. 45-та година дошле грчки војски и британски војски составени од индици и од арапи, го заобиколиле селото, ги викнале сите мажи во училиштето да им држат кобајаги говор и сите што дошле, сите ги затворили и ги осудили на постои една година затвор. Тие што беа со Елас, англичаните давеа по 3 лири на човек, што беа со Едес, а на нас не ни давеа. Ние што беме со Елас, не ни дадоа ништо иш. Много редко, на много редко така тоа. А тие што беа со Елас, секој човек земаше по 3 лири, башка му платеа, ако и беше изгорена куќата, му го платеа све. Кога превзема организацијата Елас, сите тие што бе од Маи, од Једес, од ова ПАО, сите овие, сите беа затворени, тие што правеа злочинство во селата, беа позатворите. А кога дојде ова новата власт, англиската, тие ги ослободија и тие почнеа наново по селата да дивеат. Исто што правеа порано и тога да прават. И затоа ние моравме да го организираме народот. На тие единици останахме до крај на војната, значи до 45-та година, кога, како што ако знаете вие, нели, ние го предадохме оружјето, нели, па дојда овие кои ние ги гонихме со помош на англичаните, ни прогона сите нас и ние мораме да побегнеме, кој во затвор, кој убиени, а ние успееме да се прехвърлиме в тогаш во Југославија и тука да се спасиме. Ама уште толку повеќе судовите во Волјери има осудено на смрт граѓани. Не знае кај се уште ова. А во Костур уште 45-та Христина Пупти, секретарката мене што ме организира, што беше на партија жена, учителка и многу добро знаеше македонски јазик. Прва е стреля во Костур. Се крве ми е фатија со 3 деца. Е за некоја во затвор. И дури 8 години, кога идеја шо има рак, кога даде амнестија, тоа е пуште. Шо не ставаше во Грција? Грците се, шо се случува со нас? Отпочна сега да вршат притисок на нашите македонски бригади, што би. На Воденски батальон, на Лерински, на Костур и така на тоа. Да, ние го предадеме оружието, да се вмешаме со грчките бригади заедно. Затоа што они за време на војната вика, комуниста партија вика, на Грција викаше вака, по ослободувањето, македонскиот народ ќе си добие своите права, ќе имате право на религија, на школи, тирекоме речи и така натаму. Меѓутоа, колку се ближеше крајот, они веќе почна да се дистанцират от тоа. Нашот воденски батальон требаше да биде разоружан. Разбара нашите што се случува, една вечер, префарлуваме, се разбира, пошто македонски бригади идеја и во кај нас во Егејска Македонија за време на истата војна, нали? За сите беше иста. Нашите офицери, команданти, кермечијати, реко не рече, тие главните, беа у контакт со овие партизани тука во Вардарска Македонија. Кога требаше ние да одиме да нападниме кај Желево се вика,
еден мој одред да ги нападне на јербанците, а позади нас дојде еден грчки одред, нам да не нападне. И ние се повлековме. И кога на Гоче му рекоа дека вие, вашиот одред треба да оди во Стара Грција, Гоче рече не, и тогаш рече да се повлекаме. И ние се повлековме. Се повлековме и преку ова и јас дојдовме тука во Витола, и тогаш на 18-ти беше формиран првата ударна бригада на Македонија под Грција, така се викаше. О, тука Битола. Дојдеме нашиот батальон, воденски батальон, дојде у Битола. Лериски батальон исто така се префрли, дојде у Битола. Костурски батальон се префрли и тука се формира прва ударна бригада од Егејска Македонија. Абе, со Елас, што да кажам, брат ми се формира бригадата на егејците. Беше политичен комисар брат ми, Манго Вангел, на таа бригада. И таа се формира, и таа се формира тука, се боре на гости вари и Струга, дека бе там Дебар, со балистите. На вториот конгрес на НОМС, бевме, учествуваме ние 12 души тука на конгресот во Скопје. Учествуваме, после таму отидовме во против балистите во Тетовско, Гостиварско, таму сите тие села таму ги имам барано. А нашиот батальон се наоѓаше во село Врапчиште. Оттук се отидовме ние во селото Врапчиште, во четите. Јас бев во втора чета, втори батальон и така натаму. Зима, многу зима, кога не видоа тие селаните од Врапчиште, македонци, да те гушкат, да те бацуват спасители, тоа никогаш не го заборава. Шиптарите вика, довајја, вика, довајја тука со фенер, ти запалува свеќа, дава на свекарот, пред свекарот да си лува керката на помладиот син или што ти знам, млади жени да си луват, вика. Да гледаш, а да не можеш ништо да му направиш, вика. Ето, тоа ни правеа шиптарите. Таа бригада стигна до тоа, до Тетово и до Дебар. На балистите и чистеше тоа. Со балистите, они ги очистија балистите. На 1 мај 45-та година, првата парада по ослободувањето што се одржа, а беше и Тито, тоа на нашите единици ги одржа тука на площадот. После мај, неколку дена, се добива наредба Егејската бригада да се распарчи. Грците почнат да викат во Обединените нации дека Тито собира војска за да ја нападне Грција да ја зема Македонија. И по тој повод сега еден батальон наш замина за Гевгелија, друг за Струмица, трек за Битола, четврт не знам каде. И така ние влеговме во состав на КНОЈ, Корпус Народна одбрана Југославија. Бевме во состав на граничните единици. Нас ни падна среќата да бидеме на Кременица. Од Кременица сгоре Живојна, Сович, Гермијан, тие да ги држиме. И таму се вршиме работата, службата како граничари. Летото, дечо, отпочна нон-стоп бега од оздола. По некој човек бегаше. И доваѓа до едно сознание, еден вика, слушај на неколку деца што беа од тие близки места, на Леринските села. Вика, дојдоа бурандари ги вика, нали, војниците кршки. Дојде војска, вика, на сите вас, жените ви ги силува, ги собрија влегово, които ги силува жените. На партизани шо беа. Овие нојкно време собра оружје, шо се кура, уместо да одат на стража, на дупто се кемачат. И отпочна веќ да постават они заседи, да убиват војници. И така отпочна постепено да се развива покрито.